Трендот на исплатена просечна нето плата е во надолна линија. Во август 2024 таа изнесувала 41.097 денари, иако е повисока за 136 денари од јулската, сепак е пониска од просечните нето плати во јуни и мај, покажуваат податоците од Државниот завод за статистика. Со 668 евра просечна плата, Македонија е на дното на листата на земјите од Западен Балкан, но и во Европа. Споредбено со регионот, работниците во Црнагора добиваат 860 евра просечна плата, во Србија таа изнесува 836 евра, а во Босна и Херцеговина 710 евра. Во последните 10 години просечната плата во Македонија пораснала за околу 94%, но тоа воглавно е резултат на административни мерки, а не поттикнато од раст на економијата, бележат економистите. Ниската продуктивност, одливот на работници во странство и високата стапка на невработеност продолжуваат да го ограничуваат реалниот економски раст. За одржлив раст на платите мора да се зголемат продуктивноста и инвестициите во индустрии со повисока додадена вредност, советуваат експертите. Од СДСМ обвинуваат за неуспешна економска политика на актуелната власт, тврдат дека просечната плата се намалила за 1000 денари во последните 100 дена. Лидерот на партијата, Венко Филипче, предложи измени и дополнување на законот за минимална плата, за таа да порасне до 27.700 денари или 450 евра. Власта мора да ги промени погрешните политики и да дефинира мерки за зголемување на платите и создавање услови за поголеми примања, а прв чекор кон тоа е да го прифати предлогот на СДСМ за зголемување на минималната плата на 450 евра. Председателот на ССМ, Трендафилов, охрабрен од последните покачувања на платите во одредени сектори, се надева дека наскоро владата ќе ги разгледа нивните барања. Добивме ветување од страна на председателот на владата и од страна на министерот за економија и труд дека по поминувањето на првичниот филтер во владата и сработеното на Собраниската комисија, кога ќе го вратат буџетот со забелешки и предлози по амандманите од страна на пратениците, ќе се одржи седница на Економско-социјалниот совет на која ќе гледаме ставките во буџетот кои се однесуваат на растот на платите кои се потребни да се случат и оваа година, меѓутоа и наредната година. Тоа што мене ме охрабрува лично и ССМ како организација на работниците е тоа што реториката од тоа нема, полека почнуваат да се изнаоѓаат средства за раст на платите на вработените во тие сектори кои не добија плата оваа година. Премиерот Мицковски тврди дека по покачување на платите во образованието ќе следи и на тие во здравството.